Dragi gledatelji, dobrodošli u emisiju Intervju 20. Ovu emisiju realizujemo iz Skoplja. Naš je gost, premijer Republike Makedonije, gospodin Nikola Gruevski. Hvala vam lijepa što ste odvojili vrijeme za program televizije Bosne i Hercegovine i TV serijal Intervju 20. Благодарам на можноста, со задоволство тоа го правам. И поздрав до сите што не следат во Босна. Hvala vam lijepa. Evo, nekako smo sa svim premijerima iz regiona razgovor započinjali pričom o regionalnoj sigurnosti, stabilnosti i saradnji. Znam da ste se sa nekim od tih premijera susreli i prije nekoliko dana u Bukureštu. Kako vi ocjenjujete uopće stanje, u kakvom je stanju ta saradnja danas? Па, соработката е релативно добра. Регионот надмина многу проблеми во изминатиот период, помина низ многу тешки фази и извлече и доста поуки од некои грешки што беа направени, особено грешки поврзани со конфликтите. И сега е во една позитивна линија целата работа. Има добра соработка, добра комуникација. Најмногу разговараме за економија и за нашите аспирации за НАТО и Европската унија. Генерално имаме и одлични лични релации со помеѓу нас премиерите, а исто така и председателите на државите, и така што од тој аспект, од политички аспект може да се каже дека работите се во една добра насока. А би рекол и од економски аспект не се лоши, но има простор уште повеќе да се подобруваат. Recite mi što vi, evo, kao prvi čovjek vlade Makedonije ocjenjujete kao najpozitivniju stvar u odnosima država regiona? Па, знаете што, сите држави од регионот се усмерени да се зачленат во Европската унија. Мислам дека тоа е добро. Evo, u vaša oba odgovora praktično ste spomenuli Evropsku uniju i ona se tu provlači od početka ovog razgovora. Koliko je vama teško danas, gospodine Gruevski, kada znate da je Makedonija ispunila sve, ako se ne varam, još 2005. godine da bi mogla pristupiti Evropskoj uniji, a ne daju vam. Ne da vam Grčka, blokira vas zbog naziva. Па да, точно, ние во 2005 година го добивме кандидатскиот статус, а веќе во 2009 година комисијата, Европската комисија објави дека Македонија има сите предуслови исполнето за да ги почне преговорите и даде препорака до Европскиот совет, онаму каде што се собираат шефовите на држави, премиери или председатели, даде препорака да ги почне преговорите со Македонија, да ја додели датум за почеток на преговорите и тие да почнат. За жал, заради проблемот со нашиот јужен сосед, кој што тие го отворија пред 22-3 години, тоа прашање не беше ставено на дневен ред на Европскиот совет и тоа се повторуваше 5 пати поред, 5 години поред. Секоја година Европската комисија дава позитивен извештај за Македонија, но Европскиот совет заради заканата од вето од страна на Грција не го става на дневен ред. A što se sad, ja se izvinjavam, s tim dešava zato što je Međunarodni sud u Hagu rekao da Grčka nije imala pravo uložiti veto ako se prije toga obavezala da neće stopirati članstvo Makedonije u međunarodnim organizacijama kao što su NATO ili, ne znam, Evropska unija. Pa, еден главниот, речеме, инцидент што Грција го направи беше во 2008 година, кога во Букурешт, кога беше НАТО самитот, се беше подготвено 3 земји да бидат поканети во НАТО: Хрватска, Албанија и Македонија. Македонија беше прилично спремна. Дури се сеќавам председателот Буш во тоа време, дента пред самитот пристигна во Романија и одржа говор во романскиот парламент, каде што пред очите на сите пратеници и пред очите на целокупната јавност во Романија, сето тоа се проследи на секаде низ светот, се проследија тие снимки, кажа дека следниот ден, рече утре, ќе бидат поканети 3 нови држави да бидат членки на НАТО: Хрватска, Албанија и Македонија. За жал, веќе вечерта тој се соочи на неформалната или работната вечера, можеби, се соочи со најавата за блокада од страна на грчкиот премиер, кој што беше на таа вечера. Ние тогаш видовме дека работите не се баш најдобри. Имавме постојани контакти со луѓето, премиерите и председатели кои што беа внатре на таа работна вечера и ни кажува дискусиите, дебатите, дури може да речам и на моменти конфликтите помеѓу главно помеѓу председателот Буш и грчкиот премиер, во смисла треба или не треба да се покани Македонија, и веќе практично следниот ден точката не беше ставена за Македонија на дневен ред, затоа што
Грција практично кажа дека ќе го попречи тоа. Од друга страна, Грција си има обврзано во 1995 година со подпишување на интерим спогодбата под покровителство на Обединетите нации, си има обврзано дека нема да ја спречи Македонија и нема да ја попречи Македонија да стане членка на било која меѓународна организација ако Македонија го користи привременото име во таа спогодба. Привремено име во таа спогодба за мултилатерални организации е името поранешна Југословенска Република Македонија, нешто што ние воопшто не го сакаме, се чувствуваме непријатно кога некој ќе носвува со тоа име, но за целите за влез за НАТО, ние бевме подготвени да согласно таа спогодба да ја добиеме поканата за членство во НАТО. Меѓутоа Грција тука го направи клучниот инцидент, го попречи нашето влегување. Имаше многу изјави на грчките премиери, на грчкиот премиер, министр за надворешни и на други политичари, пошто ние одлучивме да покренеме тужба пред Меѓународниот суд на правдата во Хаг. Процесот траеше 3 години, ние ги доставивме нашите аргументи, Грција ги достави нивните аргументи и по 3 години судот донесе одлука. 16 суди гласа, од кои што 15 гласа за Македонија, еден гласа за Грција, гласаше за Грција, а тој еден беше од Грција, грк. Така што... И тоа е оваа одлука, да нису имали право да... Да, тоа е одлука во која што се каже дека Македонија ниту еднаш не го прекршила договорот од 95 година, а Грција го прекршила во договорот во Букурешт, со тоа што е попречила Македонија, иако била врзана во договорот да не ја попречи, да стане членка на НАТО. Меѓутоа Грција, таа судска одлука на меѓународен суд, кој што е основан од Обединетите нации, ја игнорира. Мене ми е жал што на некој начин со некаква си солидарност тоа е игнорирано и од страна на другите земји членки, иако многу од нив не се согласуваат. А зашто мислите да се тоа догаѓа? Ево, ви имате пуно састанака заиста со премиерima и други држава. Се разбира дека многу пати тоа сум го зборувал со сите, меѓутоа односите внатре во Унијата се такви да секој секому може да му направи проблем. Ако било која земја направи на Грција, следниот ден може Грција за некоја друга одлука, што е важна на таа земја, да ја направи проблем, да ја стопира, да ја блокира, да гласа против. Има многу точки за кои што треба консензус и така натаму. Така што ситуацијата е конформистичка, никој со никого не сака да се замери. А зашто? За да си нема проблеми следниот ден тој од страна на таа земја со која што се замерил, иако бил во право. Па не може се бити идеално, некад се некој мора и наљутити. Тоа е моменталната ситуација, тоа е една работа. Втора работа, нешто после тоа, малце после тоа, Грција влезе во финансиска криза и дојде време кога сите жалеа Грција. Гледате се во каква состојба се, уште ова им треба ние да им го направиме. Дајте да помине оваа криза, па после да видиме. Во меѓувреме гледате да го решите ова прашање, гледате да најдете компромис. Ние сме практично тројно фрустрирани. Прво, во овој момент гледаме дека Грција нема намера и не сака да го реши овој проблем со компромис. Они се пустили они едноставно чекају. Нjihovi званичници кажу, ми чекамо да видимо шта ќе се догоди, односно чекамо да се Македонија практично распадне. Тоа им е една од нjihovih изјава, јел? Да, тоа е една од изјавите и на актуелниот премиер кога тој беше министер за култура пред 5 години. Значи, тие немаат намера да го решат овој проблем, нормално купуваат време, кажуваат убави фоскули дека работат на случајот, дека вложуваат напори, но ете дека ние сме многу тврди и така натаму. И тоа е една работа што секако не прави фрустрирани, затоа што даваме се од што е во наша моќ да најдеме решение за проблемот со друга страна која што чувствуваме, гледаме кога се среќаваме или кога нашите представници се среќаваат и кога доаѓа на средби и на состаноци, доаѓа не со намера да го реши спорот, туку со намера да најде изговор зашто не е решен. Тоа е првата работа. Втората работа заради која што сме нормално фрустрирани е што не само што не сака да го реши спорот, туку и нема намера да ни дозволи да се зачлениме во НАТО и да ги започнеме финалните преговори за членство во ЕУ. И трета работа е што со обзир дека се поголема држава, помоќна, членка на ЕУ, членка на НАТО, имаат посилни капацитети, имаат посилно лобирање, имаат исто така и како членки се присутни во сите департменти, сектори на Европската Унија, секаде имаат своји улоги и така натаму, успеваат повремено
повремено успева да создадат перцепција кај луѓето во Брисел, кај доста значени луѓе, дека ситуацијата е обратна, дека тие прават се што може да се реши прашањето, дека ние сме тие што не сака да се реши, што сме тврди, националисти, редентисти, како ли не нарекуваат. И понекогаш кога одиме во Брисел и кога слушаме што ни се збори од другата страна и каква перцепција има кај некои поединци, ние сме зачудени и избунети. Нормално после тоа го објаснуваме, ја менуваме таа перцепција, луѓето сваќаат дека не е тоа така, меѓутоа со обзир дека ние не сме членки и немаме наши представници многу таму, имаме само мисија, амбасадор, а тие се представени со многу повеќе луѓе, имаат многу поголеми можности и капацитети. Нормално дека потоа тие пак доаѓаат и пак ја повторуваат нивната приказна и пак успеваат да ја сменат атмосферата. Како и да е, ние сме во ситуација кога заради Грција трпиме многу штети. Нас нечленството во Европска унија не чини, затоа што ние досега веројатно ќе бевме, доколку не беше препреката од Грција, веројатно ќе бевме на крајот на преговорите и ќе беше веќе прашање, предпоставувам на месеци или месеци, кога ќе требаше да станеме членка, доколку во 2009 година Грција тоа не го стопираше, односно не издействуваше да не стават на дневен ред. Така што сега веројатно ќе зборувавме дали во март или во јуни или во септември следната година ние ќе станеме официјално членки на Европска унија. Бараме начини да го разрешиме тоа, но имаме разговор со соговорник кој што всушност не сака решение, а се представува дека сака. A da li ste vi pokušali, evo s naslova ove pozicije koje obnašate kao premijer Makedonije, da li vam je ikada palo na pamet u ovom kabinetu kad sjedite i razmišljate pa gdje vodi ovaj spor sa Grčkom, sad ću ja nazvati, dakle, Samarasa i pokušati ugovoriti sastanak? Da, sam imao mnogo obedi da se sretnem со Самарас. I? I ги одби сите. Sve je on odbio? Да, сите ги одби. Имав и со писма, имав и секакви начини да стапиме во контакт и да седнеме да разговараме како луѓе, како соседи, како држави кои што имаат цивилизирани водства, кои што со разговор и со диалог ќе ги разрешат работите. Меѓутоа, тој ги одби сите мои апели за средба и за разговор. A da li ste pokušali uključiti, recimo, Sjedinjene Američke Države ili nekoga od posrednika da organizuje taj sastanak? Да, и тоа сум се обидел и заврши без успех. Dođe Samaras ili? Ne dođe, uopšte ne prihvaća sredba, da. Ono što me zanima jeste vaše mišljenje o tome što mislite do kada će trajati, uvjetno kazano, ta agonija, jel, to čekanje? To ne može da se kaže во овој момент, но ние се обидуваме тоа да не е агонија, туку тоа да е продуктивно потрошено време. Тоа да е време во кое правиме многу реформи, многу подобрувања, многу модернизации и земјата да оди напред. Знаете, ние сме во ситуација кога не можеме да претпоставиме до кога ќе бидеме блокирани. И тоа не значи дека ние треба да чекаме и ние не чекаме. Ние работиме. Ние работиме и ќе продолжиме да работиме. Нашата ситуација е да ние мораме да живееме и во ситуација кога не сме во НАТО и ЕУ. Ние сакаме да станеме членки, но ако некој таму не попречува и не дозволува да станеме членки, тогаш ние мораме да продолжиме со нашиот развој, со подигнување на животниот стандард, со намалување на невработеноста, со привлекување на инвеститори, со охрабрување на домашните инвеститори и помагање нивно да ги развиваат собствените капацитети, да отворат нови работни места, со подобрување на нашата легислатива, со нејзино целосно хармонизирање со европската. Така што од тој аспект јас не прифаќам нешто дека треба да живееме во агонија и во чекање. Не, ние живееме во работа и во напредок. А кога тоа ќе се случи, кога Грција ќе најде сили да го разреши овој спор со компромис, или кога некој од меѓународната заедница од поголемите сили ќе си дозволи да малце посериозно разговара со таа нивна земја членка во однос на низиното однесување, или со други зборови, кога на Грција ќе се каже дека солидарноста не може да биде бесконечна и не може да биде за се. Знаете, таму важи една правило на солидарност, дека сите земји се солидарни меѓу себе. Јас тоа го почитувам, таа солидарност. Меѓутоа, дали треба да се биде солидарен со некој што не прави добро, со некој што прекршува пресуда на меѓународен суд,
so nekoj koji što bara nekoj raboti od sosedite što se, kako da vi kažem, непринципиални. Od nas se bara da го смениме името на државата, името на нацијата и името на јазикот, што значи идентитетот, и да прифатиме име кое што тие ќе ни го кажат. Значи, ние дури немаме право да сами нешто кажеме или избереме, туку тие ќе ни кажат 2 или 3 од кои што ние можеме да одбереме. И сега другите се солидарни. Знаете, тоа е по мене непринципиална солидарност. Јас разбирам да бидете солидарни кога некој има проблем, има поплава, природна катастрофа, има земјотрес, има финансиска криза. Па солидарни да бидете да му помогнете за таа финансиска криза. Меѓутоа да бидете солидарни кога некој некоректно, непринципиелно и надвор од правилата на меѓународното право се однесува, таа солидарност според мене е контрапродуктивна, бидејќи ќе продуцира понатамошни негативни действија и ќе продуцира и појава и кај други земји членки да го прават истото и да бараат солидарност. Значи, солидарноста е добра додека е за позитивни работи, но кога е за негативни работи солидарноста, таа станува непринципиелна и таа носи негативни ефекти и на краток, и на среден, и на долг рок. Evo, Slovenija je u Evropskoj uniji, Hrvatska također. Imate dobru priliku možda da lobirate kod njihovih premijera da budu solidarni sa Makedonijom u ovom slučaju. Pa, ne samo nивните премиери, туку и повеќето од земјите на Источна Европа, Источна и Централна Европа, ни даваат подршка. И доколку тие би се прашувале, и доколку нивната мог би била иста како на другите, веројатно до сега некои работи би се предвижиле. Но силата на Грција е во некои држави кои што се помокни во Европската унија, а и во правилата на Европската унија, кои што даваат можност за вето. Значи, правилата на Европска унија даваат можност за вето. Таа има јасно дадено дознание дека ако се стави точката на дневен ред за Македонија, во смисла да се гласа за преговори, дека ќе стави вето. И сега Европската унија, за да го избегне таа непријатност, не ја става точката на дневен ред. Vi ste se fokusirali prije svega da Makedoniju vodite naprijed i jako ste u tome, mogu slobodno kazati, agresivni. Prije svega mislim na investicije, dakle i tako dalje. Prije nekoliko dana gledam, pa non stop gledam na CNN-u taj vaš spot tamo. Možda nama malo u Bosni bude i krivo kad mi to gledamo koliko se vi reklamirate. Dakle, i pozivate investitore da dođu u Makedoniju. Međutim, ono što sam vidjela u tom spotu, gospodine Gruevski, jeste da pa to u regionu kažu da malo provocirate Grčku zapravo sa svim tim spomenicima, ne znam, Aleksandra Velikog i tako dalje, i da ste namjerno to stavili na CNN da vas oni gledaju. Знаете што, ние гледаме дека и да поставиме споменици и да не поставуваме, односот на Грција е исти. Еве, преходно немавме споменици. Ali da li je istina ono što se pisalo po novinama? Pa ovdje u Makedoniji, to sam čitala da je to zapravo jedan vaš inat, malo, ako ništa drugo da ih malo nasekirate oko toga. Па не е никаков имат, него ние се обидуваме да прво да направиме нешто убаво во нашата држава и во нашиот главен град. Но свативме една работа дека правеле ние споменици или не правеле, Грција нас не блокира. Значи, до тој период додека не блокираше во НАТО, немавме ни споменици ни ништо. Не блокираше повторно. Јасно кажа, додека не го смените името на државата, на ова, на она, на нацијата и така натаму, нема да ви дозволиме да станете членки на НАТО и ЕУ. Значи, што и да направиме, главниот резултат од страна на Грција ни е исти. Па тогаш рековме, добро, тогаш барем да го направиме тоа што го сакаме и што сакаме да го имаме. Кога веќе и вака и онака Грција не попречува и има таква одлука, тогаш барем ќе го направиме тоа што сакаме да го направиме. Значи, тоа не е ина, него тоа е еден таков начин на резонирање како што го опишав сега. Hoćete li još praviti? Не, го завршивме ние нашиот проект во однос на споменици кои што ги финансираше државата. Така што како држава немаме планирано да финансираме нови. A recite mi, kako komentirate kritike koje su došle, dakle, na račun Makedonije, pa i zbog tih spomenika? Što mislite, da li su, kako ste vi u jednom intervjuu rekli, te kritike instruirane iz nekog centra ili
pak ljudi, eto tako, komentiraju da je vaša vlada dovela državu na rub bankrota zbog spomenika. Evo dobre prilike da odgovorite na to. Ako dobro rasprav vprašanje, to je da li smo došli na rub na bankrot zaradi spomenice? Hoćete li bankrotirati zbog spomenika? Uopšte не е точно. Македонија е четврта најмалку задолжена земја во Европа. Државниот долг на Македонија е 34%. И тоа е четврти најнизок државен долг во Европа. Имаме релативно умерени стапки на буџетски дефицит, околу 3-3,5%. Преходно беа и 2,5 и помалку, но во овој период малце ги изголемивме. Значи, нити според долго што го имаме, нити според тековното задолжување сме блиску до такво нешто. Нити пак ние сме земали кредити за да ги направиме тие згради и споменици, и мостови, и фонтани и така натаму. Така што тоа беше од тековните средства на буџетот финансирано и немавме потреба, бидејќи беше повеќе годишен проект. Станува збор за проект кој што се направи во некој период од околу 6-7 години и постепено се правеше, така што немаше потреба за некакво задолжување. Меѓутоа, знаете како е, опозицијата мора да зборува нешто, мора да критикува. И делот од оние работи што ги кажува е дека сме ја довеле земјата пред банкрот и така натаму, што е далеко од вистината. Напротив, земјата спаѓа во умерено, ниско и умерено задолжени држави и тоа многу ни помогна за време на светската криза и за време на европската должничка криза. Поминавме со многу помалку штети. Инаку, кога веќе зборуваме за тоа, ако дозволите, ние кога дојдовме во владата во средината на 2006-та, затекнавме државен долг во износ од речиси 40%. Во наредните 2 години се уште не беше започната светската криза и имавме доста суфицит во буџетот. Тој суфицит одлучивме да го употребиме во предвремено раздолжување на државата. И долгот падна од 40 на некаде 23-24%. Така што работите се обратни. Значи, не само што не ја презадолжуваме, него предвремено ја раздолживме во нашиот мандат земјата и ја внесовме во едни помирни води пред почетокот на светската должничка криза. Но ние мислевме дека домакински е добро е прво да си се раздолжиш, ако имаш земено заеми, па потоа во едни помирни води да можеш да се развиваш. И така направивме и тоа многу ни помогна затоа што веднаш после тоа предвремено раздолжување почна светската криза 2008-2010 и европската должничка криза од 2011 која што и ден денеска трае и ние многу полесно поминавме во тој период со многу помали удари и помали штети отколку другите држави, затоа што бевме во целиот период без закана од некаков банкрот или од некаква ситуација во која што земјата може да се соочи со неможност да ги враќа долговите. Ono što me zanima, jako puno, spomenuli smo malo prije, Makedonija zaista ulaže u te kampanje medijske promocije, ambijenta koji jeste ovdje. Kada sam razgovarala sa predsjednikom Makedonije, on mi je rekao da maltene za jedan dan možete da registrujete firmu danas u Makedoniji. Ne je točno to za jedan dan, za 4 časa. A može bi i pomoglo. Ono što sam vidjela, dakle, danas u Skopju jeste, imate zaista dosta investicija. Vi ćete mi reći koliko se ta kampanja uistinu isplatila. Evo, nepristojno je da vas pitam koliko to košta Makedoniju, ta promocija, ali ću vas pitati da li je omjer onoga što ulažete u promociju, dakle u inozemne medije, donijelo dobit Makedoniji u obliku investicija? Prvo da vi kažem дека пред некој да почне да се рекламира, треба да создаде основа, темели за нешто што ќе го рекламира. Со други зборови, ние повлековме некои чекори кои што ни помагаат да се рекламираме. Прво, Македонија е држава во Европа со најниски трошоци за правење бизнис, вклучувајќи и најниски даноци во Европа. Да кажеме, персоналниот данок на доход, оној на платите, е 10%. А ги намаливме значајно и придонесите за здравствено и пензиско. Данокот на добивка, данок на профит, е 10%, но само за оние компании кои што профитот го распределуваат во дивиденда. Доколку компанијата одлучи да не го распредели профитот во дивиденда, не плаќа данок на добивка воопшто, значи 0%. Неограничен број на години и неограничени износи. Исто така креиравме и доста добра работна сила.
вложивме многу во образованието. Веќе секоја година имаме 6,5% од GDP инвестиции во образованието. Тоа е над просекот на ЕУ. И тоа многу ни помогна да создадеме многу конкурентна работна сила. Отворивме нови универзитети, многу нови факултети и многу дисперзирани студии низ различни градови. Го поевтинивме високото образование, воведовме задолжително и бесплатно средно образование. Воведовме англиски јазик од прво оделение за сите ученици и уште еден светски јазик од пето оделение. Имаме стабилна макроекономска политика. Низок државен долг од 34%, ниска инфлација од околу 2 до 3% и стабилна валута. Исто така, отворивме и технолошко-индустријски развојни зони, или популарно наречени слободни економски зони, каде што во првите 10 години имаме целосно ослободување од даноци на компаниите што работат таму. Во првите 10 години не плаќаат нити персонален данок на доход, нити данок на добивка, а не плаќаат ни ДДВ, ниту царина за репроматеријалите кои ги увезуваат со цел да произведат производи што се наменети за извоз. Земјиштето е под символична сума, а ја има целокупната инфраструктура. Такви веќе имаме 3 кои што се во функција, а моментално градиме уште околу 10, вкупно планираме да има 14 слободни економски зони. И што е најважно, можеби, направивме крупни реформи во делот на намалување на бюрократијата. Заедно со стопанските комори и со околу 250 компании, сменивме илјадници закони за укинување или скратување или поевтинување на бюрократските процедури. Го слушавме бизнисот. Сите нивни укажувања што можевме да ги прифатиме, ги прифативме. И тоа е една од главните причини зошто сега Македонија е 25-та држава во светот, според ранг листата на Светската банка, наречена Doing Business, а тоа значи, тоа е 25-та земја според добрите услови за правење бизнис. Тоа го препознаа многу компании. Дојде Johnson Matthey од Англија, дојде Johnson Controls од Америка, дојде Технохозе од Италија, дојде Продис од Русија, Protect Group, тоа е најголемата фармацевтска куќа таму. Дојдоа други компании, Дракселмајер од Германија, Кромбет и Шубет од Германија, Ван Хул од Белгија. Повеќето од нив, откако изградија една фабрика и работеа една година, одлучија да градат втора фабрика во Македонија, затоа што се уверија дека тоа што им го говоревме за условите за правење бизнис е така како што им го говоревме. И одлучија да града втора и изградија втора. Johnson Controls веќе има пробно производство за својата втора фабрика сместена во Штип. Johnson Matthey неодамна ја отвори втората фабрика, а размислува и за трета. Технохозе изгради една, по една година почна да ја гради втората фабрика, 4 пати поголема од првата. Protect Group, Продис, изгради една, пред неколку недели објави дека во април ќе почне да ја гради втората фабрика. Такви имаме уште неколку примери и тоа е најдобра препорака за идните инвеститори. Бидејќи идните инвеститори кои доаѓаат во Македонија, тие слушаат владата што говори. Но за нив е поважно што ќе кажат оние кои што веќе инвестирале. И пред да дојдат кај мене, прво одат кај некои од овие компании, што веќе инвестирале свој капитал во Македонија. И ги прашуваат, како ви е, дали сте третирани добро, дали тоа што Македонија го рекламира е навистина така. Откако ќе го добијат тој позитивен одговор, доаѓаат кај мене. Македонија е мала држава и мора да се рекламира. Ние не сме Франција или Германија или Англија, кои што не им треба реклама, за да се дознае какви можности и поволности тие даваат. Но на малите држави, како Македонија, тој е потребно. И затоа одиме секоја година со рекламирање на Македонија. Но тоа не е единственото што го правиме. И не е доволно само по себе. Ние развивме и голема мрежа на инвестициони промотори. Во 30 држави ни светот имаме испратено стручни, специализирани промотори кои што седат во тие држави и главната и единствена цел им е секојдневно да контактираат потенцијални инвеститори и да ја промовираат Македонија со цел да ги убедат следната нивна инвестиција да ја направат во Македонија. И нашите амбасадори сега се ставени во функција на привлекување на инвеститори и на промоција на извозот. И она што е исто така важно е дека правиме континуирани така наречени роудшоа, што значи презентации пред поголем број странски инвеститори, промовирајќи ги можностите што ги нуди Македонија. Имаме добар одек, имаме добри посети и
сите овие работи заедно продуцираат носење на нови инвеститори во Македонија. Јас назначив и тројца министри кои што се одговорни за привлекување инвестиции. Сите тројца се од диаспората и практично сите тројца дојдоа од Соединените Американски држави, каде што поминале поголем број на години. Така што сите овие работи ни помогнаа да направиме добра приказна. Ама таа приказна не се темели пред се на рекламирањето. Туку пред се темели на суштината на тоа што се рекламира, на сработеното, на условите што се нудат. Кога имате такви услови, тогаш е полесно ona второто, a to je reklamiranje. Prije nego pređemo na neku drugu temu, dakle ja moram kazati, onda vi odete u Bukurešt, je li tako? I tamo bude i premijer Kine. I onda ja saznam da ste vi uspjeli isposlovati, dakle, u proteklih nekoliko godina sjajnim angažmanom, vašim posjetama Kini, posjetama gospodina predsjednika, dakle Ivanova, vaših zamjenika, ministara, vrlo ste lobirali i na kraju osigurali investiciju za izgradnju, ako se ne varam, 2 autoputa, je li tako? Da, točno Koliko je to? 560-70 milijoni eura. 70 milijoni eura. 570 milijona eura. Da. Znate što? Kina, tаа програма за 10 милиарди евра подршка на проекти во Источна Европа, ја промовираше во април минатата година на првиот самит помеѓу Кина и земјите од Источна Европа во Варшава. 2 недели после тоа јас бев во Пекинг, во кабинетот на премиерот, со спремни проекти. И му ги оставив на масата, му кажа дека ние сме подготвени, готови проекти имав. Значи ви припремите проекте па идете? Не, проектите ние преходно ги подготвив. Dobro. Проекти за патишта, значи готови проекти. Само да почне да се гради. Dobro. Ovo je kao edukativni dio emisije da čuju naši u Bosni i Hercegovini. Dobro. Znači imate projekte. Dobro. Не, па јас верувам дека и вашите Mi smo samo uspjeli 5 plus 4, 9 miliona. To mi je rekao predsjedatelj Vijeća ministara Bosne i Hercegovine prije nekoliko dana. И процедурата почна брзо. Една година траеше сите тие со Ексим банка преговори и сите детали што требаше да траат. Трае околу една година и можеби и 2-3 месеци. И конечно некаде во август-септември оваа година не известија дека кредитите се одобрени со преференцијална камата од 2%. И грејс период 5 година. Со грејс период од 5 години и плюс 15 години рок на враќање, што е добро. Такви услови не можевме да најдеме на друго место и нормално дека тоа е прифатливо за нас. Договорот со компаниите веќе е потпишан, градбата ќе почне според информациите што ги добиваме од компаниите некаде околу 20-25 февруари следната година. Тоа е отприлика за 2,5 месеци. Тоа се 2 автопати по 50 километри. Едниот е во Источна Македонија, другиот е во Западна Македонија. Na način koncesije riješili ste i pitanja aerodroma, je li tako? Да, и тоа многу успешно. Имаме еден од најубавите аеродроми во не би рекол само во Југоисточна Европа, туку и многу пошироко. Je li bolje od ovog kosovskog novog? Pošto sam razgovarala prije nekoliko dana sa premijerom Kosova, pa on kaže da je njihov najbolji na Balkanu. Не сум го видел тој во Косово, но знам дека минатата година ние добивме нашиот аеродром доби награда за најдобар аеродром во конкуренција на аеродроми што се до 2 милиони патници. Ko producent TV serijala Intervju 20 je telekom operator BH Telekom. On ima jedno pitanje za vas. Kako ocjenjujete saradnju između Bosne i Hercegovine i Makedonije? Соработката е добра. Ги имаме подпишано сите позначени и потребни договори меѓудржавни, или барем сите, колку што ја знам. Може би има тука и таму понешто останато, но главните и најважни се подпишани. Има една емпатија помеѓу народите во Македонија и во Босна, помеѓу граѓаните, кое што веројатно произлегува од живењето во поранешната заедничка држава. Има добри, да не речам одлични релации помеѓу бизнисмените, има нивно почитување и доверба. И во економскиот дел можам да речам имаме одлични релации, тие секогаш може и да се подвабочат, да бидат и посилни. Во политичкиот скоро да немаме некое отворено прашање, така што кога се гледам со вашите премиери, главно зборуваме за позитивни проекти заеднички за еднината и за размена на информации и на идеи.
prava medija, prava slobode medija, jako su vas kritizirali OSC, dakle Međunarodno udruženje novinara, zbog presude novinaru. Gospodine Gruevski, ja znam da je sad taj čovjek na slobodi dok se čeka pravosnažna presuda. Međutim, da ste bili u poziciji da utječete na tu presudu, da li bi ona izgledala drugačije? Da li biste dozvolili da zaista sve to ode u takvom smjeru? Znate što, ako dadam takav odgovor na ovo prašenje, može da se толкува како влијание на судот. Јас не сакам со ништо да влијам на судот. Јас верувам дека судот ќе донесе одлука правична, согласно законот, и не би сакал со никаков мој гест да влијам во една или во друга насока. Секој мој гест на влијание може да се толкува негативно и може да влие негативно за еднината. A da li vi, evo, osobno mislite, ako ne želite sa naslova funkcije koju obnašate, da li je ova odluka bila pravedna? Koja odluka? Sudska. 4,5 godine zatvora. Pa јас не би ја коментирал, би оставил судот да донесе конечна одлука, бидејќи одлуката не е конечна, па евентуално подоцна би коментирал.